Голем број наши граѓани деновиве ги минуваат во строги карантини по поминати искуства, негативни и позитивни, по границите ни светот и со нашите власти. Секојдневно се јавуваат нови случаи со објави на социјалните мрежи за тоа како биле третирани. Еден од нив е и Самир Лјума, дел од авторскиот тим на документарецот Медена земја, кој синоќа на неговиот Facebook профил како да вршеше директен пренос од неговото патешествие со сопатниците и надлежните, кои се враќаа од Германија. Тој се согласил на 14-дневен државен карантин уште кога бил известен за тоа на аеродромот во Мемингем. Откако пристигнале, чекале во автобус неколку часа без да знаат во која насока ќе бидат однесени. Додека чекале, патниците почнале да бараат храна и вода бидејќи во автобусот немало на располагање. Немавме информација колку време ќе трае тоа и колку и каде одиме, што предизвика мал револт кај луѓето и по целиот тој пат и нервоза и исчекување. Предпоставувам има потреба и да запалат цигара, па се случи тоа што се случи. Се надевам дека ќе се извлече поука за тоа што мојата реакција не е реакција само за се заштити, да се заштитам јас, кој што имам проблеми со плуќа. Туку предпоставувам дека може би во автобусот имаше и други патници кои што може би имаат хронични болести на кои би им пречело. Посебно затоа што бевме затворени во автобусот, не знаевме колку часа ќе бидеме на пат или... Државниот карантин се одвива исклучиво во хотели или од моралишта, дел приватни, а дел во државна собственост. Во таков карантин во центарот на Скопје е и актерката Ана Костовска, која пешки ја преминала границата Србија-Македонија откако одлучила да замине од Белград. Таа раскажува дека, освен на граница, други непријатни искуства за сега нема. Чеве, 3,5-4 сати дојде комбе, опремено онака заштитен. Оно што најмногу не мачеше заправо што никој не знае кај те водат. Валјде и они по пат добиваат инструкции таму или таму или таму. И кога стигнахме пред хотел, кога видов центар Скопје, онака, почнав да дишам. И секојдневно ми мерат температура, три пати дневно на врата, пред врата на едно столче ни се остава оброк. Храната е пристојна, не е сега некоја гозба, ама дури знаеш, не сум навикната да јадам три пати дневно. Ми останува. Вчера се разбира, дозволија веднаш, се јавив кај брат ми, кај син ми, ми спремија, ете, нема лаптоп да имам да гледам филмови, нешто. Но, сите не поминале позитивно. Сограјанката Сара Феро за интернет порталот Радиомов го раскажува своето патешествие кое посочува на низа недоследности во начинот на третирање на луѓето, кои ги поминуваат строгите правила за влез во земјава. Се качивме во автобус како што не поделија. Никој не кажа ништо. Ни кај одиме, никаква комуникација со никого. Ние слетавме во 2, во автобус влеговме некаде во 2,5, до 9 бевме на паркинг во Маврово. И не не пуштија да излеземе од автобус и не ни дадоа вода и да одиме во тоалет. По двајца не ставија во соба. Баше мала, немаш каде да мртнеш, а не смееш да излегуваш. Немаш растојание. Ги двоевме креветите бидејќи беа споени. Сите граѓани кои од странство се враќаат во земјава поради коронавирусот е најавено дека мора да поминат 14 дена во заложителен државен карантин. При тоа, подпишуваат изјава дека се согласуваат да бидат сместени под услови пропишани од владата, од Министерството за внатрешни работи. Изјавија дека досега над 1000 граѓани се во државен карантин.